Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници отвара повик за учество на обука за млади новинари на тема „Писменост за вести и дигитални алатки за проверка на факти“. Во дводневната обука, која ќе се одржи на 16 и 17 ноември во хотелот Градче, право на учество имаат новинари и новинарки помлади од 35 години, без разлика на искуството, како и студенти по новинарство. Учесниците на обуката ќе се стекнат со теоретски и практични знаења од областа на медиумската и писменоста за вести, со клучните концепти и принципите на медиумската писменост и различните типови на дезинформации и погрешни информации. Ќе се зборува и за визуелните дезинформации, за алатки за препознавање и проверка на фактите, како и за нивна примена. Обуката ќе опфати теми за концептот на новинарството како јавно добро и како јавниот интерес да биде препознаен. Рокот за пријавување е до 7 ноември, а секој заинтересиран треба да испрати кратка биографија на електронската пошта на Самостојниот синдикат на новинари и медиумски работници. Обуката е дел од проектот „Писменост за вести и дигитална писменост, справување со лажните вести“, кој ССНМ го спроведува во партнерство со Македонскиот институт за медиуми, Институтот за комуникациски студии и Медиа Дайверзити Институтот од Лондон. Проектот е финансиран од Европската Унија, а обуката е поддржана и од Меѓународната федерација на новинари.